Добре дојдовте во неделното интервју на Радио Слободна Европа. Наш денешен гостин е народниот правобранител господинот Иџет Мемети. Господине Мемети, состојбата со човековите права, односно нивното почитување, од секогаш била слаба точка на македонското општество. Во очекување на годишниот извештај, може ли да дадете генерална оценка за тоа дали на тој план бележиме некаков прогрес или има уназадување? И да се обидуваме да дадеме некој белег дека се бележи напредок во ситуација или случај кога веќе 2 години имаме еден колапс на институциите или наречена политичка криза која никако да заврши. Секако дека во таквите кризи настрадаат правата на граѓаните. Затоа што имаш нефункционални институции, затоа што имаш недоволна одговорност или воопшто ја нема. Тргнувајќи од тоа кои се поделбите во нашето општество, колку сме раскарани едноставно. Сето тоа влијае во тоа што значи, за жал, не дека не можеме да се пофалиме дека имаме напредок, туку напротив, имаме уназадување или имаме помасовно прекршување на правата на граѓаните, а од друга страна и институциите за промоција и заштита се осеќаат немоќни и бледеат во таквите состојби. А поготово како што е мојата институција, уставна, за контрола или мониторинг или заштита на човековите слободи и права, која работи на донација. А наместо државата да издвојува доволно средства, таа институција да има доволно кадровски капацитети и финансии за да може функцијата да ја обавува до крај. Така да, за жал, ова е општата констатација во тоа што е наше согледување за состојбата со човековите слободи и права во 2016 година. Таа година ја карактеризираат и крупни повреди на човековите слободи и права. Зголемена е полициската бруталност. Зголемен е социјалниот ризик. Потрошувачките права се на удар по однос на тоа што е неквалитет, а од друга страна граѓаните плаќаат. Извршителите, затворите се посебна приказна, односно здравствената заштита во затворите, имотните права, финансиите и така натаму. На оваа тема, неодамнешната одлука на судот во Страсбур покажа дека новинарите кои што беа избркани во 2012 година од собранието, таму во тој предмет имало повреда на правото на изразување. Дали и кој според вас треба да понесе одговорност за тоа што за истиот овој предмет во Македонија имаше сосема поинаков епилог? Секако дека сите нас треба да не загрижува таа одлука. Не одлуката, него нас треба да загрижуваат состојбите, што се случуваат и се директно прекршување на правото на изразување и правото на проток на информации и така натаму. Втората постапка што бара од мене да ги штитам пратениците, јас не отворив таква постапка и стојам на тоа дека не е тоа надлежност на народниот правобранител. Мора Република Македонија да најде начин и механизми одлуките на судот во Страсбур не само да ги прима, туку да ги санираат штетите. А на крај, тој што ја нанел таа штета, директно треба да одговара. Инаку, затоа што одговорноста е индивидуална, инаку колективна одговорност, сите сме во таа. Така да, јас верувам дека и би посакувал дека на Македонија да не се случуваат такви груби прекршувања, поготово кога е во прашање слободата на изразување или пренесување на информации или медиумите. Господине Мемети,
Освен медиумската покриеност и медиумското внимание кое што го добиваат вашите годишни извештаи, дали препораките, односно пораките кои што ги упатувате преку извештаите, допираат до надлежните институции? За жал не. А ова е не констатација, туку состојба. Општите препораки нацртани или кои произлегуваат од состојбите во разните области, остануваат во фиоките во Собранието на Република Македонија. Затоа што законодавната власт или не сака, или е доведена во Република Македонија во таква состојба да не може да врши контрола над извршната власт. А препораките на омбудсманот се во таа насока. Или препораките се алатка на рацете на законодавната власт да ја контролира извршната власт, да ги подобри состојбите, било од аспект на носење на закони, било од аспект на спроведување на истите. Затоа што омбудсманот низ неговите истраги ги наоѓа проблемите и работи за собранието, за граѓаните. Што се користи од тоа ништо? Изнесено или изместено е потребата од извештај на народен правобранител. Тие не се занимаваат со суштински работи. Кај нас се е ispolitizirano. Кај нас граѓаните не ги штити процедура и систем. Може да ги штити само познавање. Се што е надвор од тоа што значи правила на однесување. Од разговорот заклучувам дека институциите на системот не ве сваќаат сериозно како институција омбудсман, но каков е односот на граѓаните кон институцијата со која раководите? Дали расте довербата на граѓаните во народниот правобранител? Како заоштруваше политичката криза во Република Македонија и бледееше вербата на граѓаните кон клучните институции, поготово судството и полицијата, секако и администрацијата, растеше бројот на граѓани кои ќе се жалат во институцијата народен правобранител. Имаш голем број на странки кои јас сум ги примал, затоа што инсистирале да ги примам. Кога еден советник во мојата институција ќе им каже дека не сме ние надлежни, дека ние не можеме да контролираме судска власт и така натаму. Тие ќе кажат да, свесни сме за тоа, но сакаме да се видиме со народниот правобранител за да кај него го слееме тоа, за да ги кажеме нашите маки. Примав голем број на граѓани. И кога ќе ги прашаш зошто, свесни сме, само да имате, да знаете која е нашата перцепција по однос на недовербата во институциите. Колку од представките кои што граѓаните ги поднеле кај вас добиле некаква разрешница? Годишно констатираме од 1000 до 1200 повреди. 2016 година сметам дека тука е бројката. Околу 1000 индивидуални повреди на човековите права, од кои некаде 800 наши укажувања и препораки се примени, односно прифатени. Но има и такви институции кои упорно свесни се дека сгрешиле, свесни се дека го прекршиле правото на граѓаните, но не го прифаќаат мислењето на народниот правобранител. Неодамна го отворивте случајот со голем број граѓани кои што биле оштетени од приватните пензиски фондови. Како очекувате да биде затворен овој случај? Сметам дека е добро што властите, поготово Министерството, има формирано работна група, ја прифати нашата препорака и работат на оваа појава. Идејата е дека треба се смени законот и сите тие што биле зачленати во тој столб и не им одговара, ќе бидат оштетени, да се вратат во основниот. Но од друга страна, сметам, постои се подигна една несигурност на граѓаните. И на тоа треба да размислувам јас како народен правобранител. За честија барањата
на лицата кои се засегнати. Сега доаѓаат и поголеми групи на луѓе кои бараат од нас дали се оштетени, дали ќе бидат оштетени, како да постапуваат и така натаму и така натаму. Ова може да се каже дека е една добра приказна како треба да функционираат системот. Омбудсманот да детектира слабост, да препорачува, властите да го прифатат тоа. Верувам дека секогаш во секои појави лоши што ги детектираме, вака треба да се постапува. Јас сум убеден дека ќе успееме да ги заштитиме правата на тие што се зачлениле без да имаат доволни информации. Господине Мемети, ви благодарам за интервјуто. Благодарам и на вас. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Довидување за 7 дена.